ќе издржите уште 15 минути. Кој е одговорен? Јас. Може да Има трајње. Зашто? Со ова блокирање за 15 минути. 15 минути. Имаме право на протест. Според уставот не мора да го најавуваме. Ова е јавен простор, платен е со наши пари. Ние сме граѓани тука кои што сакаме да го искажеме својот револт спрема институција која што треба да работи за нас, граѓаните. И имаме право тука и ќе седиме тука 30 минути. Малку грешите, желим да Зашто го правите? Морам да работам, морам да поентата. Господине, ме туркате. Тргнете го човекот. Какво е ова буткање? Значи, вработени во обвинителство и сега и ќе не буткаат? Не смеете да го блокирате влезот, не пречува да Не смееме да попречиме излегување од зградата, но не и влегување. Правото на протест имаме право да го оствариме и 30 минути ќе го остваруваме. И ќе ве молам, не, ќе ве молам да го почитувате уставот. Како полициски службеник сега ми оневозможувате да влезам внатре. Да. Во наредниве 15, во наредните 15 минути. Ама не, не, мирно, мирно. Ама ние нема да Ние не ве буткаме. Дали сакате да ви објаснам за што се работи? Ние не ве буткаме. Пред три недели, пред три недели. Ние не буткате нас. Не, ја сакав да влезам, не ми дозволивте. Само тоа.